Благодарам, почитувана председавачка, почитуван министер, почитувани колеги. Благодарам на образложението, министер. Запознат сум со тој проект и тој проект е во насока на неколку активности предвидени во оваа депонија. Тоа е затварање на самата локација, на самата депонија, со што веќе нели овој депониран смет нема да има никакво влијание спрема здравјето и животната средина, меѓутоа и отворање на нова келија, односно претоварна станица за депонирање на отпад согласно тој проект преку ИПА. Меѓутоа малку стагнира овој проект, не малку повеќе. Често го поднесувам овој амандман и често го добивам истото образложение. За пошироката јавност ова е депонија која што е од еден, мора да кажам, и неформален или нелегален карактер. Функционира во потекот на локалниот пат Куманова општина во близина на селото Пчиња од 1958 година на голема површина, 12,5 хектари, затоа што и депонира смет од градот преку 100.000 жители. Дневно, по проценките, се депонира во просек од 100 до 120 тони смет. И со оглед на тоа што стагнира овој проект за една регионална депонија на североисточниот, источниот региони и општина Свети Николе, овие се средства кои што реално и не се во голем износ, ги побарав со цел да се изврши пред се модернизација на самата депонија во насока на создавање на предуслови за она што е предвидено во проектот да се претвори во претоварен пункт. Многу години им се ветува на жителите од село Пчиња дека ќе се санира оваа депонија, затоа што истите се занимаваат со земјоделие, со раноградинарски производи. Почвата реално е загадена, во близина на самото село е депонијата и им представува сериозен проблем и екзистенционален од аспект на земјоделие, меѓутоа и многу често истата се пали, се шири смет и се загадува амбиенталниот воздух, што дополнително го загрозува здравјето на граѓаните. Истата депонија не врши селекција. Имаше неколку обиди да се изврши каква таква селекција, нешто за стакло, меѓутоа генерално не врши селекција и овие средства може да се искористат и во насока на модернизација на самата депонија, на околината, меѓутоа и во насока на вршење на одредена селекција на отпадот, што ќе се намали самиот акумулација, односно депонирање на отпад кој што е во огромна количина. Меѓутоа, што е тука е, јас ќе замолам од сите колеги пратеници, затоа што се работи за здравје на граѓани, за заштита на животна средина, да овие средства кои што не се во голем обем бидат доделени на општината со цел да се модернизира оваа депонија. Ќе помогнеме на голем број на граѓани, затоа што, верувајте, со години им се ветува решавање на овој проблем. Штрајкови имаше, протести, блокади, сериозни проблеми и мислам дека барем како влада да покаже еден гест во насока и на забрзување на реализација на самиот овој проект од североисточен и источен регион, заедно со општина Свети Николе кој што стагнира, меѓутоа и на самите жители да им покаже дека владата се грижи за нивното здравје, животна средина и има намера да го реши овој нивен сериозен здравствен проблем и проблем од заштита на животна средина. Уште еднаш апелирам да го изгласаме како пратеници овој амандман. Благодарам.